На вашиот прв настап сте свирале за Гајба Пивок. Тоа е моје прво појавување било где, нешто сме били договорили таде за 10 марака, било е важи оке може и човек отишао и остане на Гајба Пива испред тога кафича, шта ли веќе било. Првиот хонорар, мислам дека бил голема... Нисмо га ни попили, само смо га погледали и оставили га, јер смо били многу уморни.